Победа на председателските избори како признак на убедлива победа над предвремените парламентарни, најави лидерот на ВМРО-ДПМН е денеска од Прилеп. Пред општинската зграда побара оставка од градоначалникот, најнеспособниот во Македонија, како што рече. Сакам малку да зборувам каде се зголемени даноците. Ке излезат и ке ја представат сликата пред вас, пред граѓаните на Република Македонија. Она Робин Худ слика дека наводно ке земеле од богатите, оние што имале поголеми примања, за да даделе на сиромашните. Но Прилеп е град каде што многу граѓани екзистенцијата ја стекнуваат работејки макотрпно на нивите. Голем број земјоделци живеат во Прилеп и Пелагониско. Му порача на министерот Димитров дека нема е местото во власта, ако за него овој народ е искомплексиран. Поентираше зошто економските ветувања на актуелната власт ја водат земјава во бездна. Подоцна испрати пораки од главниот штаб на партијата во Прилепската чаршија. ВМРО-ДПМН секогаш се исправало како столб во одбрана на македонските национални интереси во минатото, така ќе биде и овој пат. ВМРО-ДПМН ја промовира својата честита, принципиелна и искрена политика пред граѓаните, на улиците, на плоштадите широм Република Македонија. Разговараме се, дружиме со граѓаните. Се поголем број граѓани застануваат во поддршка на политиките на ВМРО-ДПМН. Така и беше и денеска овдека и во Прилеп, така ќе биде, очекувам, и во периодот кој што доаѓа. Нашата битка сега почнува, порача Мицкоскиот Прилеп. Не постои битка што нема да можеме да ја вратиме еден ден, заврши лидерот на ВМРО-ДПМН.